Договорот меѓу Македонија и Грција за решавање на спорот со името од витално значење за напредокот на економијата во земјава. Очекувањата се дека овој договор драстично ќе го зголеми обемот на економска соработка меѓу двете земји, имајќи го предвид фактот дека Грција е трет трговски партнер на Македонија. Обемот на размена последниве години практично и не претрпи поради затајувањето на политичките процеси. Вкупниот извоз за минатата година изнесувал 180,04 милиони евра, речиси 22% повеќе во споредба со 2016 година. За истиот период, увозот достигнал 546,09 милиони евра и е за 21,5% повисок од претходната година. Економските аспекти се предвидени во членовите 13 и 14 од договорот, а ова треба да бидат економските бенефити кои поради политичкиот моментум падна во втор план. Првата точка од член 14 всушност ги таргетира областите во кои двете земји треба да ја зацврстат соработката во договорот, се наведени 9 такви области: земјоделство, индустрија, инфраструктура, инвестиции, енергија, туризам, трговија, транспорт и животна средина. Втората точка се однесува на поттикнување на заемни инвестиции без притоа страните да се соочат со какви било институционални, даночни и административни пречки. Ова би требало да го реши прашањето за двојното оданочување на компаниите за кое од 2007 година се залагаат коморите од двете земји. Даночното ослободување ќе придонесе за поповолно деловно обкружување, што сериозно ќе влијае на зголемувањето на обемот на размена и непреченото инвестирање. Заклучно со 2016 година, обемот на грчки инвестиции во земјава изнесува 158 милиони евра. Договорот предвидува воздржување од какво било попречување на прекуграничното движење на стоки и услуги. На неа се надоврзува и точка 6, во која двете страни се обврзани на модернизирање на постоичките и изградба на нови гранични премини. Со ова практично треба да се забрза процесот на отворање на преминот Маркова нога Герман кај Преспа, кој долги години е предмет на дискусија кај двете страни. Но премин ќе значи и динамизирање на прекуграничната соработка, но и поголем економски развој и задржување на младите од околните села во Преспанскиот регион. И долгогодишната стагнација на нафтоводот Солун-Скопје треба да го дочека својот епилог. Четвртата точка од договорот предвидува дека страните ќе развиваат соработката во енергетскиот сектор преку изградба, одржување и искористување на интерконективен газовод и нафтовод. Ова се однесува и на постоичките на оние кои се во изградба, а нерешените прашања брзо ќе бидат разгледани и ќе се постигне взаемно прифатливо решение. Ова значи дека двете влади ќе мора да најдат заеднички консензус за нафтоводот пред истекувањето на договорот во мај следната година. Проценките се дека активирањето на продуктоводот при сегашната методологија за утврдување на цените ќе придонесе и за намалување на цените на дизелот. Со цел наблюдување на целиот процес на исполнување на сите овие сегменти и постигнување на најдобрата можна соработка во економското партнерство, двете страни се обврзани да формираат заеднички министерски комитет кој ќе се состанува минимум еднаш годишно. Подпишувањето на договорот беше топло поздравени од странските инвеститори кои се уверени дека од стратегиското партнерство помеѓу двете земји бизнисот ќе види најголем бенефит. Но секако за да се постигне тоа, земјата треба да ги пружи сите соодветни услови, меѓу кои владење на правото и стабилност на државата, која според вице-премиерот за економски прашања Кочо Ангюшев, ќе се утврди со самите аспирации и вложување на земјата кон Европската унија и НАТО. Јас сум европски бизнисмен и јасни ми се придобивките од тоа што Македонија ќе биде интегрирана во Европската унија. Минатиот викенд се покажа дека Македонија не е остров и дека е во интеракција со своите соседи. Истото важи и за странските инвеститори во Македонија. Тие не се остров. Странските инвеститори се интегрираат себе си во македонското општество. Ако условот за да нашите идни генерации живеат во таква стабилна држава беше овој договор што се потпиша, тогаш јасно е дека тој станува и економско прашање, дека нашите идни генерации треба да ги видат економските бенефити од тоа, од тој договор и од решението на овој проблем или прашање, и тие ќе бидат неспоредливо повисоки од било кој трошок. На крајот може да се заклучи дека евроатлантските интеграции треба да представуваат охрабрување за домашните, но и за странските бизнисмени во Македонија за нови инвестирања. Придвижувањето на пазарите, зголемениот обем на размена и подобрување на условите за влез на свеж капитал треба да дадат позитивен ефект. Секако овие процеси не можат да се случат преку ноќ, но со нивно внимателно и постепено интегрирање треба да раздвижат економијата и да бидат само еден сегмент кој треба да допринесе за раст и на бруто домашниот производ во земјава.